Бизнис Академија Смилевски викендов по 12-ти пат на свеченост во Битола ги додели дипломите за завршен прв и втор циклус на студии. На 170 дипломанти од сите градови од целата земја им беа доделени дипломите од прв циклус студии од насоките дипломиран бизнис менеджер и дипломиран оперативен менеджер и на втор циклус студии за насоката специјалист по стратегиски менеджмент. Присутните ги поздрави директорката на Бизнис Академија Смилевски, професор доктор Маја Кузмановска. Таа пред присутните рече дека живееме во едно чудно време, невреме во кое вредностите и моделите на живење се ставени под искушение. Чекаме празник за да подариме љубов, а болест за да покажеме грижа и внимание. Во овој систем неродирани вредности, колку повеќе читаме, толку помалку знаеме. Колку повеќе искусуваме, толку помалку доживуваме. И се двоумам дали моето прашање е која е тајната на успехот на Бил Гејтс или која е тајната на здравата коса на Меган Моркел. Чудно, ама стиховите останаат длабоко врежани во нашите глави. Сепак, сигурна сум во едно. Не постои тајна формула за успех, ниту инстант прирачник кој ќе ве доведе до него. Постои само желба да се успее, а таа бара многу работа, многу труд, многу посветеност, пожртвуваност, храброст и многу љубов. Впивајте го знаењето со сите сетила, оти живееме во еден свет кој многу брзо се менува. Свет во кој посилните ги надигруваат послабите или побрзите триумфираат над побавните. Или сепак не е се така црно-бело. Е, драги наши студенти, ваша мисија е да ја надминете оваа криза во вредностниот систем. Им порача дека тие добиваат пасош кој ќе ги одведе во иднината чиј креатор се токму тие. Вие, драги наши студенти, одлучувате каде ќе одите и што ќе правите. Вие, драги студенти, го креирате редот во позитивниот хаос и му давате смисла на истиот. И не мерете го времето. Не е парадокс ако смислата ја најдете премногу доцна. Оти таа се бара на крајот, а дотогаш се живее. Редете ги внимателно искуствата како делчиња од мозеј. Дури и тогаш, кога ќе ви се чини дека истите немаат никаква смисла. Оти смислата се создава, таа не се учи. Николовски Божидер беше еден од 12-тата генерација на дипломирани студенти на Бизнис Академија Смилевски. Го завршив првиот дел од студиите и сум многу горд што бев дел и што Бизнис Академија Смилевски беше моја мајка на знаењето и многу сум горд што сум ученик на Бизнис Академијата Смилевски. Своето образование го продолжив и во делот на специјалистичките трудови што се несува до оперативната програма на Бизнис Академијата Смилевски. Сум навистина многу среќен поради тоа. Па јас кога се запишував на факултет, навистина доста размислував, бидејќи првенствено ми беше важно да можам да се изградам себе си како личност, па тек потоа да бидам нели работна сила за пазарот во Македонија. И навистина имав среќа што избрав Бизнис Академијата Смилевски, бидејќи првенствено ни изгради како чесни, праведни личности кои што имаат свој соништа и се трудат и тежнат истите да станат нивна реалност, па тек потоа сме нели работен кадар кој што му треба на нашата земја. И пораката би била доколку сакат да се изградат како истински личности, чесни и праведни, тогаш Бизнис Академија Смилевски навистина прав избор за нив. Со какво знаење и искуство се стекнуваат дипломираните студенти на Бизнис Академија Смилевски? Нашата програма е широка и светски призната програма. Дипломиран бизнес менеджер се стекнува со искуства и вештини од областта на менеджментот. Тоа значи дека дипломантите се стекнуваат со предзнаења од областта на менеджирањето во оделот на човечките ресурси, во оделот на маркетингот, во оделот на продажбата. Менеджер е широка струка
и подразбира менаджирање, односно управување со сите категории, управување со процеси, управување со кадри, управување со, со деловите од маркетинг секторот и така натаму. Така да јас сум многу горда пред се како директор на оваа институција, а и од своје лично име, сакам да им честитам на сите дипломанти за трудот кој што го вложиле сите овие 3 години на додипломците и 1 година на постдипломците, за нивната посветеност, за нивната пожртвуваност, затоа што денеска сметам дека ова е многу важен дел од нивниот живот, денеска едноставно тие слават еден триумф на нивната посветеност, на нивната пожртвуваност, на нивната храброст и пред се љубовта која што ја вложиле во овие изминати години на образование. Свеченото доделување на дипломите се одржа во Народниот театар во Битола.